Добар ден. Предходната власт се луксузирала и во време на криза потрошила близу 2 милиона евра за набавка на два надворешни лет монитора изминатите две години, велат од службата за општи и заеднички работи на владата. Според СОЗР, симптоматично е тоа што истите биле набавени од иста компанија. Очекуваат обвинителството да ги истражи набавките. Милион евра потрошила владата преку службата за општи и заеднички работи за набавка на два LED екрани за надворешна употреба. Новиот директор за општи и заеднички работи Мирчевски ги обелодени документите и договорите и посочи дека првиот екран кој е поставен на Факултетот за драмска уметност е набавен во 2015-та во висина од 340 000 евра, а вториот кој е поставен кај Палата Асно, позади сегашно МНР, во 2016-та е платен 650 000 евра или севкупно за двата екрана околу милион евра. Прашањето на кое ние не најдовме одговор е која била потребата од средства на граѓаните да се потрошат близу 1 милион евра за лет екрани. Што требало да се прикажува на истите? И дали тие средства не можеле да се наменат за решавање на други, многу погорливи проблеми во здравството, земјоделието, заштитата на животната средина и слично? Мирчевски посочи дека симптоматично за овие ненаменски набавки е дека и двата договори се направени со една иста фирма и фактурите се платени за само еден ден од како пристигнале. Во секое тело и органи на владата на Република Македонија, каде што ќе биде констатирано дека постоело или имало можна злоупотреба на службена должност, ненаменско трошење финансиски средства, каде што има сомнителни договори, набавки без тендери, секогаш и без никаков исклучок, ќе се бара одговорност. И тоа, прво, во рамките на самите институции, во рамките на нивните акти, значи, и второ, може би позначајно е спроведување на постапка според законите и регулативите на Република Македонија. Сите документи за овие набавки се испратени до јавното обвинителство, кое треба понатаму да одлучи дали институционално ќе се преземат мерки. Лет мониторите се набавени во транспарентна процедура на законски начин и остануваат во собственост на државата, реагира од ВМРО-ДПМН. Доколку има каков било сомнеж дека нешто е сторено надвор од законот, го повикуваме СДСМ да покрене соодветна постапка. Се друго е само гол политички популизам и манипулирање на јавноста, од кое што граѓаните немаат никаква полза, се вели во реакцијата. Тие додаваат дека во времето кога ВМРО-ДПМН била на власт, имало пари за лет екрани и за покачување на платите пензиите, за изградба на училиште и градинки, за стадиони и спортски сали, инвестиции во патната инфраструктура и енергетиката. Власта ги ослободува заробените институции. Опозицијата тврди, ова е брутална чистка. Нема викенд, нема спиење. Џафери не попушта. Опозицијата се лути. Не, господин Џафери, го претседателот на Собранието. Неврохирургот, осомничен за подкуп, имал сев тежок и илјадници евра. Лекарот го криел и имотот, не пријавувајќи го во Антикорупцијската комисија. Зашто заработи уште една пријава за противправно стекнување и прикривање имот, соопшти МВР. Тој имал 6 недвижности во Скопје и уште еден имотен лист недвижен имот во Гостивар. Богат сеф имал неврохирургот кој беше осомничен дека земал подкуп и противправно се стекнал и прикрил имот. Единицата за економски и компјутерски криминал во присуство на јавен обвинител го отвориле сефот на пријавениот. Таму имало скоро 200 000 евра, 18 000 американски долари, скоро 22 000 швајцарски франци, 1500 фунти и благороден метал. Во истрагата е вклучен и имотот, пријавен во Агенцијата за катастар за недвижности. Докторот располагал со 6 имотни листови во Скопје и еден во Гостивар. Од Единицата за економски и компјутерски криминал е утврдено дека пријавениот во временскиот период од 2007 до 2017 година стекнал бесправен имот. Некогашниот прв човек на неврохирургија во мај беше кривично пријавен за примање подкуп, каде беше извршен претрес во неговата работна канцеларија. Беа одземени скоро 25 000 евра, скоро 5 000 американски долари, 2 500 швајцарски франци, а во домот биле најдени скоро 10 000 евра. Собранието дебатираше до 3 часот и 30 минути утринава, а пратениците работат и денеска. Спикерот Џафери најави дека се додека опозицијата бара паузи,
Тој ќе го користи деловникот и ќе ги продолжува седниците. Во текот на ноќната дебата, Џафери стави уште два листа на компјутерот пред него. По вчерашниот со кој побара тишина, синок им порача забрането спиење и не го буди лавот додека спие. Опозицијата му забележа на Џафери дека ова е втор случај во собраниската пракса пратениците да расправаат на ноќна седница, иако велат дека тие се доволно конструктивни и гласале да се одржи итната седница за завршната сметка за буџетот. Откако предходно, вчера, точката не беше ставена на дневен ред поради доцнење на министерот. Ако тераат работите вака на дур, што викаме, на инает, допрва ќе има проблеми и веројатно вакви седници кои што ќе траат по 24 часа ќе ги гледаме секогаш. Значи имате право поотделно за одредени седници да одлучите. Не, господин Џафери, него председателот на собранието. Добро. Што да кажа? Поред, не, сега, вие си го кажувате тоа. Добро, деловникот го кажува, не ја. Поред. Ваше е да одлучите. Јас ви реков, ако одлучите да тераме до 6 сабајле, до 10 сабајле, до 6 поручек, до 6 сабајле, во недела ќе тераме, нема никаков проблем. Но се тоа треба да имате во предмет и во поинаков контекст. Како што кажав, собранието и денеска продолжи со расправата. Пратениците меѓусебно се прозива кој и како ги трошал народните пари. Меѓусебни реплики и контрареплики на пратениците од ВМРО ДПМН е на викенд расправата во собранието за завршната сметка за буџетот за 2016-та. Тврдат дека во нивно време се трошело домакински, се зголемувале платите, пензиите, социјалната помош и редовно се исплаќале субвенции. И обвинуваат сегашната власт дека постапува спротивно на ветувањата дадени пред изборите. Едно зборуваа пред избори, друго прават сега. Велеа дека ќе укинат радиодифузната такса, тука гласаа против. А УЈП вчера, завчера најави дека ќе организира присилна наплата на заостана долг од радиодифузна такса. Како да ви кажам, неверојатно колку се нема обзир спрема ветувањата кои што се дале. Ветуваа 140 милиони евра на годишно ниво за поддршка на мали и средни предпријатија, со ребалансот за буџетот даваат само 1,4 милиони. 100 пати помалку од ветеното. Самата изјава на сегашниот министер за финансии дека буџетот е во добра кондиција, буџетот дека добро се извршуваше, дека планираните активности и цели се исполнети, кажува дека политиката кој што ја водеше до сегашната влада на ВМРО-ДПМН е исправна и дека таа политика дава резултати. Пратениците од владеачкото мнозинство на денешната седница без реплики вчера обвинија за нерационални трошења од претходната власт. Министерот за финансии Тевдовски во експозето со забелешка дека земјава ја завршила годината со економски раст од 2,4%, што е најниска стапка во регионот. Трајче Димков од ВМРО-ДПМН пак коментирајќи го кратењето на буџетот побара оставка од Тевдовски, посочувајќи оти не бил способен да ја извршува функцијата. Јас му препорачувам по сите работи што го слушнав од него досега да си поднесе оставка. Мислам дека не е способен да ја врши таа работа. И загрижен сум. И не смееме да дозволиме такви луѓе да не водат. Сега му е времето дека не почне. Ајде со ребалансот ќе прават нешто. Кратат. Скрати и од универзитетот Гоце Делчев. Собранието денеска продолжи со работа откако вчерашната маратонска седница за завршната сметка на буџетот продолжи до раните утренски часови. Во текот на седницата можеа да се слушнат коментари од собраниските клупи, од каде пратениците дофрлуваа дека се уморни. Опозицијата обвинува дека власта прави брутална партизација на институциите, вработувајќи како што велат свои партиски војници. Неспособната антиреформаторска влада на СДС започна со чистките и бруталната партизација на државата преку вработување на партиските војници на СДС. Граѓаните се уште ги чекаат ветените 30.000 денари просечна плата и 16.000 денари минимална плата, како и 500 километри нов автопат. За сега само се реализира ветувањето на заев за виткање на кичмата и ветувањето дека ќе брка од работа, ќе јаде живи луѓе и ќе владее со партизација на државата од чистачка до директор.
Започнува процес на ослободување на заробените институции, одговорија од СДСМ. Додека мнозинството граѓани живееше во сиромаштија и долгови, ВМРО-ДПМНЕ без никакви критериуми инсталираше партиски кадри во државните институции. А голем број членови и поддржувачи на ВМРО-ДПМНЕ членува во неколку управни одбори истовремено. Додека голем дел од граѓаните преживува, функционерите на ВМРО-ДПМНЕ, парите на граѓаните ги троша на луксус, скапа гардероба и ручеци од неколку стотици евра, се наведува во реакцијата. Канал 5 на Пивофест. Одлична забава. Многу гости. Министерката за одбрана Радмила Жекеринска денеска во Чинку, Романија, присуствува на мултинационалната воена вежба Cyber Guardian 17, предводена од командата на копнените сили на САД за Европа. Денеска сме тука заедно со припадниците на армијата на Република Македонија да учествуваме на меѓународната вежба Cyber Guardian 17, која се одвива во три земји: Романија, Унгарија и Бугарија. Припадниците на македонската армија учествуваат во делот на вежбата кој се одвива во Романија и заедно со припадници на 22 армии од земји членки на НАТО и земји партнери учествуваат на заедничка вежба со која што ќе се зголеми интероперабилноста и ќе се зголеми соработката на сите овие земји во делот на одбраната и во делот на воената соработка. Ова е шанса да покажеме дека армијата на Република Македонија заслужува да биде сметана за партнер на НАТО, дека Република Македонија заслужува НАТО да ја продолжи својата политика на отворени врати и дека како земја ќе направиме се да ги подобриме условите, опременоста, но и капацитетите на армијата на Република Македонија и ќе направиме се за да нашата држава стане земја членка на НАТО. Референдум со изјаснување за договорот со Бугарија заедно со локалните избори во октомври бараат од партијата ГРОМ. Пред неколку денови, нивниот Никола Димитров изјави дека договорот за добрососедство со Бугарија е готов. Вчера пак, во Собранието на Република Македонија, премиерот Заев вели дека договорот со Бугарија се уште не е затворен. Кој овдека не ја кажува вистината? Министерот, премиерот или може би и двајцата? Од ВМРО-ДПМНЕ денеска побара МВР да го расветли случајот со осквернавените гробишта во Љубот. Скандалозно и поценувачки кон граѓаните да се помисли дека случајот со сквернавењето на православните гробишта ќе се заташка со нарачување на лажни вести преку порталите на СДС. Граѓаните се повеќе се вознемирени и очекуваат одговор на прашањето: кому му пречат православните гробишта во селото? Со секој изминат ден се зголемува сомнешот дека сторителот на тој грозоморен чин е заштитен од некого. Доколку полицијата, предведена од Оливер Спасовски, нема капацитет да ги открие сторителите на едно вакво дело, и доколку полицијата не може да го гарантира мирот и безбедноста на жителите на Љуботен, тогаш прашање е зашто е способно. Се преземаат финалните чекори за деактивирање на лице место на авионската бомба од Втората светска војна, пронајдена неодамна во Штип. Во меѓувреме се преземаат сите безбедносни мерки. За бомбата која содржи 70 килограми експлозив, има голема разорна моќ. Во среда, наредната недела, на лице место ќе биде уништена авионската бомба, што повеќе од две недели стои во непосредна близина на фабрички објект во изградба во Штипската индустријска зона. Ова е последната информација од Дирекцијата за заштита и спасување канцеларија во Штип, дадена за Канал 5. Стручни лица од Министерството за одбрана ги вршат последните подготовки. Планот за оваа мощна сложена, но и опасна операција е во финална фаза. Во исто време надлежните ги превземаат најстрогите безбедностни мерки за реализација на овој план. Тоа значи, ден пред да се уништи авионската бомба, ќе се информираат сите институции, меѓу кои општината, итната медицинска помош, клиничката болница, противпожарната екипа и медиумите. Неофицијално дознаваме дека тој ден нема да работат индустријските објекти што се во непосредна близина на бомбата. Од Дирекцијата за заштита и спасување уверуваат, нема опасност од нејзино самоактивирање, бидејќи на неа се уште стојат запалките, а уништувањето ќе се насочи кон теренот каде што нема население и објекти. Одлуката е донесена на база на експертска проценка од голем ризик бомбата да се крева и транспортира до воениот полигон Криволак. Пиротехничарите во меѓувреме до граѓаните повторно апелираат. Апелирам до луѓето, значи, да ако пронајдат, значи, ако пронајдат такви средства, да пријават до најблиската полициска станица, истите ми пријавуваат, постапката е, значи, после преземање на тие средства.
Авионската бомба е од Втората светска војна. Долга е над 1 метар, широка 40 сантиметри, содржи 70 килограми експлозив. Разрнувачката моќ е до 1 километар, а ударната моќ до 3 километри. Во Тепачка во Идризово вчера бил повреден еден затвореник. Инцидентот се случил во затворениот дел на казнено-поправниот дом, кога 34-годишен затвореник во расправија со остар предмет му нанел убодна рана на 28-годишен затвореник од Скопје во пределот на левата нога. Повредениот со возило од казнено-поправната установа Идризово бил пренесен во ургентниот центар Скопје, каде од страна на доктор биле констатирани телесни повреди. Настанот е во надлежност на КПУ Идризово. Земјотрес со интензитет од третиот до четвртиот степен според Европската макросизмичка скала е регистриран денеска во 12 часот и 44 минути во Скопското епицентрално подрачје, информира од Сеизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје. Епицентарот на земјотресот се наоѓа на 5 километри западно од централното подрачје на градот Скопје. Потресот е почувствуван од граѓаните на Скопје, претежно на западниот дел од градот. Се повеќе гости во Прилеп на Пивофест. Викендот нуди добра можност за посета на овој веќе традиционален фестивал. Во овие вести, во живо од Прилеп, го имаме повторно Зоран Момировски со најновите информации околу организацијата и посетеноста на овој фестивал. Зоки, добар ден уште еднаш во ова најново издание на вестите на Канал 5 и повели да чуеме каква е атмосферата таму и дали почна да се собира нафт. Така, борче, атмосферата полека, но сигурно кулминира. Пивофест влегува во завршна фаза, со оглед на тоа што започна во четвртокот, а завршува утре вечер. Се е подготвено и за овај дел од Пивофест, на околу 30 на штандови, да подсетиме, има за пиво и скара. На 25.000 метри квадратни површина се ставени на располагање за годинашниот јубилеен 15-ти поред фестивал на пивото и на скарата, но меѓу другото обезбедени се сите услови и за сите оние кои што со свои возила ќе дојдат надвор, кои што се од Прилеп, се разбира од повеќе градови во Македонија, па ги има и од соседна Грција, гости кои редовно ги посетуваат штандовите за пиво и скара. Значи, се што е подготвено околу паркирањето, сместувањето и организирањето на целокупниот собрекаен режим за овој пивофест, еве на почетокот со Бранко Нешковски од локалната самоуправа. Кажете ми колку паркинг места вечерва имате на располагање, како е регулирано паркирањето и влезот и излезот? Како и секоја година, односно предходниве десетина години, јавното предпријатие за просторни урбанистички планови се грижи за безбедно пристигнување и сместување на возилата кои идат отстрана за време на овај настан. Односно за време на пиво фестивалот со одлука на совет одлучено е целиот град, односно погодните површини да бидат наменети за паркинг простор, така да имаме паркинг простор за повеќе од 5000 возила. Предходните години немаше воопшто никаков проблем со доаѓањето на возилата, така да се нема ни една гребната кола за време на одржувањето на овој фестивал во координација нормално со сообраќајната полиција. Предходните две вечери имаше по околу 1000 возила, така од вечер. Вчера имаше нешто повеќе од 1500 возила. Без никаков проблем се справивме со тие возила. Сите беа нормално сместени, паркирани, безбедно и безбедно да го напуштат овај простор на градот. Имаше некои забелешки околу влезот во градот, дека се наплаќа пари за влез и дополнително за паркирање. Не, една е цената, значи влегувањето во градот, односно паркирањето е 100 денари. Влезот нема дополнителни средства. Значи секое излегување, повторно враќање во градот, повторно се наплаќа. Значи едно влегување во градот е 100 денари. А значи тука спаѓаат паркирање, распоредување, имаме паркинг редари кои го спроведува до одреденото паркинг место.
го паркираат возилото, го паркираат и исто на заминување, исто безбедно да може да го напушти. Така. Покрај овај урбанистички дел, организирање, меѓу другото приватноста и музичар вечерва, кој ќе ги забавува прилепчени. А да, тоа не е мој дел, ама баш ми е чест и радост да најавам. Значи, на почетокот ова фестивалска вечер ќе отвори прекрасната прилепчанка Елена, потоа ќе продолжи со... Елена Велевска. Елена Велевска, прилепчанката Елена Велевска. А потоа ќе продолжи со гостинката од Србија Ана Бела и потоа, како последен или хедлайнер или звезда на вечерта ќе биде Хари Жиновиќ. Хари Жиновиќ е втор пат на пиво фестивалот. Беше пред неколку години и анкетата која спроведуваме секоја година повторно го исфрли Хари Жиновиќ на почетните позиции и така да организаторот се одлучи повторно да го повика на овој фестивал на пивото и скарата. Така. А анкетата пак ние што ја направивме денеска на кампинг просторот со оние кампери кои што се дојдени на годинашниот пиво фест, меѓу другото зборуваат дека тие имаат посебно гледање, посебно задоволство и посебно пријатно се чувствуваат токму на фестивалот на пивото и скарата. Да ја чуеме таа анкета, режија. Супер ни е тука, добро се организирано. Вчера бевме на забавата, траеше долго, интересно ни беше. Знаете што, друштвото пред се, значи на едно место, во природа, нели, шаторите тука, луѓето од цела Македонија, млади луѓе од секаде, од сите градови, странци исто гледам од Белгија има доаѓа луѓе, Данска приметивме. И дружбата едноставно се запознаваме, се дружиме, гитарче, музика, пење. Дори бината доле се супер интересно, меѓутоа и на втор план ми е веќе петта година, веќе тоа не ме толку интересно колку што ми е дружбата горе на могила. We are from Belgium and it's our first time here. We were making a trip in Macedonia, but we came here for the festival because we heard of it. We are scouts and another group came to the festival 4 years ago and they told us about it. Very good, very nice. Friendly people and free food and drinks. Then we came to Prilep to visit the beer festival for like 2 days. And now we're going to the Mavrovo Natural Park. People in Macedonia so far are pretty friendly actually. Рекоме дека оваа забава, оваа вечер ја отвора Елена Велеска. Елена, здраво. Добро вечер, поздрав до сите гледачи. Многу убаво се чувствувам во родниот град и многу ми е мило што еве саботно ќе имам чест да го отворам пиво фестот денес. Пиво фест е угостителско туристичка атракција. Типа прилепчанка мажена во Охрид. Охрид е пак туристичкиот центар на Македонија. Очигледно, јас каде што одам се развива туризмот. Така да многу сум горда на прилепчани кои што го прерасна овој фестивал во традиционален. Навистина се покажаа како најдобри и ете јас од овие 15 години како што и зазема учество во самиот фестивал, јас сум тука веќе по трети пат. И секогаш ми се паѓа во комбинација со Хари Жиновиќ да гостувам, така да ете и оваа година со Хари Жиновиќ се надевам дека масовно ќе се собереме и ќе покажеме како Прилеп знае да биде горд на се што се нарекува забава, добра музика, имаме тука ладно пиво, убава скара. Наше е само да се собериме масовно и да се дружиме. Само накусо да ми кажеш искуство. Бидејќи често патуваш во странство, си учествувала на вакви манифестации? Не сум учествувала, но навистина Пиво Фест веќе зазеде широки размери и низ други градови, а и низ диаспората. Така што ете разбрав дека по трет пат ќе се одржи во Мелбурн Пиво Фест, но ќе кажам како што има традиција во Прилеп, Прилепскиот Пиво Фест, навистина треба да служи пример и секогаш да го следат примерот на овој град и бидејќи најмасовно се собираат, поентата во тоа што градоначалникот и неговиот тим секогаш знаат да одберат вистински професионалци за на сцена и што
што помасовно да се собере по голема бројка, така треба да биде и низ другите градови. Музика, скара, пиво. Покрај музиката, што би одбрала од овие две? По скарата очигледно не сум, но затоа ладното пиво го обожавам и вечерва ќе се дружиме, ќе пиеме со прилепчани и сите од каде што се дојдени, не само со прилепчани. Ви благодарам и тебе, ти благодарам и тебе, Бранко, за учеството во овие вести. Само уште две информации пред да се исклучам. Првата е, непосредно контактиравме суетната медицинска помош. Последните информации се дека за време на пивофест до сега итната медицинска помош нема интервенирано, значи се е во најдобар ред. Некои медиуми кои што искористија да поврзуваат еден здравствен и несречен случај со 25 годишно момче кое што се случи синојка во ноќен клуб, не треба ниту да се поврзува со пивофест, ниту пак има некаква врска со тоа. Велат од Прилепската итна медицинска помош и само ексклузивно дека дознав пред малку на пивофест ќе биде дел од членовите на македонската влада, но не е исклучено утре да на завршениот дел да биде и премиерот Зоран Заев. Толку за ова јавување од Прилеп за пивофест. Зоки, ти благодарам, ви посакувам убаво да си поминете сите таму што сте од нашата екипа на Канал 5 и сите посетители во градот. Во Македонија Викендов има уште една туристичка атракција. Скопјаните со галичко потекло Тања Чаловска и Бошко Лепчески ќе бидат младенците на годинашната галичка свадба 2017-та, која се одржува токму овој викенд. 31-годишниот правник и 28-годишната економистка се запознале пред 7 години токму во Галичник, каде што утре ќе бидат и венчани во црквата Свети Петар и Павле. По подолго време се случува на галичката свадба и двајцата младенци да имаат потекло од Галичник. Свадбата ќе почне вечерва во 19 часот и 30 минути со китење, редење на бајракот и фрлање на пушката, а утре наутро во 9 часот ќе продолжат обичаите, меѓу кои централен настан ќе биде нивната венчавка во црквата Свети Петар и Павле. На свадбата ќе учествуваат 150 лица облечени во галички носи, ќе има десетици кони, а свадбарските обичаи и ора, меѓу кои тешкото, ќе се одржуваат во автентични куќи и на повеќе од 10 локации, на оддалеченост од 2 до 3 километри. Утре во Галичник се очекуваат повеќе хиляди туристи. Галичката свадба и оваа година е поддржана од Министерството за култура. Кумановецот Томислав Јовановски го освои врвот Елбрус на руско-грузиската граница. Тој е првиот кумановец кој на минус 22 степени Целзиусови се искачи на височина од 5600 метри. Цели 11 часа траело освојувањето на врвот на Европа на руско-грузиската граница Елбрус од страна на кумановецот Томислав Јовановски и уште тројца планинари од Скопје. Тој е првиот кумановец кој успеа на минус 22 степени да се искачи на надморска височина над 5600 метри. На првиот ден идевме на чегет, над 3400, да се привикнеме да се повеќе време на висина седиме. Потоа од чегет се вратиме со жичар, идевме до Гарабаши на 3800, каде преспавме. Утрето дента од 3800 почнеме малце аклиматизација на 5050. Се вративме во едно место над Гарабаши на 4200, каде преспавме, цели ден одмаравме и ноќта на 27 на полноќа го почнеме со искачување. Иако воопшто не било лесно да се борат со екстремните услови, сепак предизвикот и чувството да се гледа европското копно од птичја перспектива за Томислав Јован Христофер и Јовица биле непроценливи. Не е лесно, висина си го прави своето, ниски температури, самиот воздух е доста поредок и понесе диши, али се тоа е предизвик. Потешкоти и главоболка доста често, затоа треба и јапчиња, и плюсова, не треба нагло искачување. Јас конкретно имав и проблеми со очите, отечност на очите, јако сонце доста, а задоволство неопишливо, буквално врвот на светот. По освојувањето на Елбрус за Томислав Јовановски, следниот предизвик е на високиот врв на Алпите, Монблан.
Оваа летна сезона во Охрид ја пратат и неколку трагедии. Давеник, тројца починати на плажа и уште други двајца за време на престојот во Охрид. 30% од охридските капалишта и ова лето се небезбедни, а дури 50% од плажите во Струга немаат спасители. Надлежните повикуваат капачите да ги користат само безбедните капалишта. Еден давеник, тројца починати на плажа во вода, двајца туристи починале во прошетка, едниот во манастирот Свети Наума, другиот на отворањето на фестивалот Охридско лето. Седум капачи, спасителите ги извлекле од сигурно давење, а веќе имало преку 370 интервенции на охридските плажи. Ова е црниот биланс на самиот почеток на летната сезона во Охрид. Причините најчесто се недоволно познавање на пливање, ризично однесување на капачите, злоупотреба на алкохол и опојни средства, разлика на температурата на телото и водата, повреда при влегување во вода, истоштеност и паника. Најчесто посекотини, вртоглавица, со топлото време имавме доста и посериозни инциденти. Повредно човечкиот живот нема, со него не може да се игра никој, нити институција, нити поединец, нити никој. Затоа сме и тука превентивно да делуваме, да укажуваме. 30% од охридските капалишта и ова лето се небезбедни, а дури 50% од плажите во Струга немаат спасители. Надлежните повикуваат капачите да ги користат само безбедните плажи. Имаме доста неодговорни концесионери, сето тоа пробавме навистина и да разговараме и со нив, но и да во вид на сообщение со точен приказ на секое капалиште што има, што му недостасува, колку е безбедно или дали е безбедно или не е безбедно, го испративме и до капетанија на пристаништата, и до Министерство за транспорт и врски, до локалните самоуправи. Инспекторите на капетанија на пристаништа треба да ги казнуваат, односно затвараат сите плажи кои немаат услови за безбеден спорт и рекреација на гостите. Сите капалишта, согласно законот, мора да имаат обележана водена површина, пункт за прва помош и спасители на вода. Поради високите температури и опасноста од појава на шумски пожари, од денеска до 15-ти следниот месец се воведува делумна забрана за движење во шумите со стопанска намена, соопшти денеска Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Одлуката на ресорното министерство не важи за вработените во македонски шуми и субјектите кои управуваат со заштитените подрачја, како што се националните паркови, парк шумите и шумите со специјална намена, споменици на природата и слично. Одлуката исто така не важи за организирана група туристи за туристичко разгледување на шумите со стопанска намена и националните паркови и парк шумите. Туристичката тура се посочува ќе биде во придружба на представник од македонски шуми, националните паркови и парк шумите. Групна крштевка во водите на Бабуна 10-ти пат годинава организираше Повардарската епархија. 7-годишната Николина и 6-годишниот Леон од Скопје официјално влегоа во православната христијанска вера. Светата тајна крштение ја примија со благослов на свештенството од Повардарската епархија. Многу убаво, емоционално. Да, да се добие христијанската вера е една голема чест и се надевам дека срцата и душите ќе им бидат поспокојни. Николина и Леон беа помеѓу 40-тината верници кои се пријавија на групното крштевање во водите на реката Бабуна. Пристигна од Скопје, Кичево, Кавадарци, но и од Драч од соседна Албанија. За мене прв пат се дојдав тука, многу не ми обава. Не знам, се сеќам друго комплето. Чувството после крштевањето е прекрасно. Се решив за тоа што веќе долги години не бев крстен и да го примиме големиот христијански чин. Групната крштенка по 10-ти пат ја организира Повардарската епархија. Свештениците велат дека светата тајна крштение е најзначајниот чин за влез во православната христијанска вера. Тоа треба да го направи со слободна воја, да исповедат дека
сака да биде христијанин и се разбира ќе опочита нашиот Господ Исус Христос. Крштевањето е чин преку кој што, со кој што се започнува еден христијански живот, односно преку крштевањето, потоа доаѓа чинот на миропомазанието и потоа може да се случуваат сите други свети тајни кои што Светата Православна Црква ги нуди на православните христијани. Според статистиките на групните крштенки, досега Светата Тајна крштение ја примиле околу 400 верници, а бројот на некрстени, велат свештениците, континуирано се намалува. Децата од 8 градинки во Битола ќе пијат почиста вода откако во нив се инсталираа филтри за вода. Со цел да се обезбеди почиста вода за пиење за децата во битолските градинки, во вкупно 8 градинки се инсталираа филтри за вода, заедно со потребната опрема за одржување на филтрите. Се работи за донација на Ротари клубот Битола во соработка со Сојузот на Ротари клубовите на Македонија во рамките на проектот Чиста вода за здрава иднина. Првата градинка каде се инсталираа филтрите е градинката Пролет. Значи целта на овој апарат е да ја прочистува водата од пред се од хлор, тешки метали кои што се во водата, седименти, песок, нечистоти и на крајот вируси и бактерии. Со поставувањето на филтрите целта е да се подобри квалитетот на водата, но проектот има и едукативна димензија. Обезбедување на здрава, на чиста вода за пиење, поддршка на мајки и деца, борба против болестите и поддршка на едукацијата и едукативниот процес. Тоа е едната димензија, а другата димензија е инвестиција во нашата иднина, односно во нашите деца. Точно проектот чини околу 195.000 денари, од кои средства 150.000 се по одобрување на Сојузот на Ротари клубови на Република Македонија, а останатите средства се од автохтоно од Ротари клубот Битола од Битола. Покрај со вакви донации, условите во градинката Пролет треба да се унапредат и со планирана надградба на објектот на градинката. Го добивме всушност одобрението за надградба на детската градинка Пролет, тоа е овој матичниот објект. Надградбата ќе се однесува на делот над амбулантата. Со ова треба да се зголеми капацитетот на градинката за сместување на 75 до 100 деца. Немалку 3 лица загинале, 12 се повредени во пожарот кој во Хонолулу на Хаваите зафати неколку ката од високата зграда Марко Поло. Според шефот на пожарникарите, 3 лица загинале во пожарот на 26-тиот кат. Тој смета дека ако во зградата постоеле автоматски прскалки со вода, пожарот ќе бил локализиран и немало да се прошири надвор од станот на 26-тиот кат. Инаку Ројтерс пренесува дека во гаснењето на пожарот учествувале повеќе од 100 пожарникари. Пожарот кој го запатил 26-тиот кат на зградата Марко Поло започнал во 2 часот и 15 минути наутро и се проширил на горните катови. За сега се непознати причините за пожарот. Генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш повика за итен диалог меѓу венецуелската влада и опозицијата за да се спречи насилството, злоупотребата и фанатизмот и да се постигне договор за излез од политичката криза во рамките на Уставот. Според него нема да има решение за кризата ако е наметнато од надвор. Патот за излез од кризата е преку договор, избори и почитување на основните права и уставните одредби, изјави Гутиереш. Тој додаде дека само жителите на Венецуела може да најдат решение, а меѓународната заедница да поддржи мирна разврска заснована на политички диалог. Повикот на Гутиереш е еден ден пред одржувањето на символичниот референдум, организиран од опозицијата, за контроверзниот план на председателот Николас Мадуро да го промени уставот преку формирање ново уставотворно собрание. Повеќе од 90 луѓе загинаа изминатите 3 месеци во Венецуела во протестите против власта на председателот Николас Мадуро. И за крај на овие вести, уште временската прогноза. Од попладне синоптичарите најавуваат промена на времето со пообилни врнежи, грмежи и засилен ветар, особено во јужните и источните делови од Македонија. Врнежите ќе продолжат и во текот на ноќта. Како што сообщуваат од УХМР,
утре под влијание на значително постудена воздушна маса која се спушта од север, времето ќе биде облачно и свежо со умерен до засилен северен ветер. Во целата земја ќе има и врнежи од дожд кои во јужните и источните делови повремено ќе бидат и поројни и пообилни. Најдолго и континуирано се очекува врнежите да се задржат во југоисточните делови. Максималната температура значително ќе опадне и ќе биде во интервалот од 17 до максимални 23 степени. Локални врнежи од дожд се уште ќе има во понеделник предпладне, а во текот на денот ќе дува и повремено засилен северен ветер. Веќе од вторник следува период на стабилно време со пораст на дневната температура, која во петок ќе биде во интервалот од 29, повторно до 35 степени. Тоа беше се што имавме подготвено за ова издание на вести. Имајте пријатна вечер со Канал 5.